Добро вечер. После 3-месечна пауза вене повторно на фреквенцијата на Канал 5 телевизија во исто термин, петок 20 часот и 10 минути со истата политичка емисија во Центар, која минатата година беше убедливо најгледано политичко досие во Република Македонија. Пред 2 недели во Софија на еден скандалозен начин министерот на диаспората на Бугарија Божидар Димитров го прекина интервјуто за Канал 5 телевизија за емисијата во Центар. Како обично велат во новинарството, не постојат згодни или незгодни пражња, постојат само лоши или добри одговори. Тръгвайте си, айде. Добро. Тръгвайте си. Държиш ми речи и лекции тук. Што се нервира се? Овој предавање. Ма не се, къде ми видя да се нервира? Викаш како не. Така говоря, бе, човек. Така говориш. Аз ти обяснявам, че нацията е биологична категория, ти си говориш некато съдна. Ама те... Какво ще има това нещо историята с Европската уния? Ама те провоцирам да кажеш нещо интересно. Нищо не провоцираш, бе, моята момчина. Такова ниско равнище провоцираш, че не може да бъде, нали? Но от башко равнище. Моли да от башко се. Заради тебе се няма да приемам нито една македонска телевизия. Веќе неколку години постои тоа силно пријателство помеѓу бугарскиот премиер Бојко Борисов и министерот на диаспората Божидар Димитров. Всушност целото тоа пријателство ескалираше некаде пред 3 или пред 4 години, кога овој двоец ги откри тие во наводници лажни траги дека е пронајден гробот на Самуил во некаде Пиринска Македонија. Заповядайте, да играем. Сядайте. Господине Божидар, премиерот ви забрани да говорите за Македонија. Имаше на интервју на ТВ Нова и рече на Божидар Димитров му е забрането за Македонија да говори. Не е точно така. Не е точно така. Той каза да говори малко по-остро. Малко не толкова остро. Омекнавте сега? В по-омекнала форма. Па не личи тоа на вас? А освен това, да, не ми личи, защото аз говоря това, което мисля. Ви забрани да дојдете во Македонија. Вие откако станавте министр, не сте биле во Македонија? Не ми е забранило. А колку пати сте биле во Србија? 2 или 3 пати? Во овој период додека сте избран ко министр? 2 пати, да. Значи вие најголем србоман ќе станете во бугарската влада. Најверојатно. Повеќе во Србија отколку во Македонија. Вие имате ли български медии в Македонија, че да дойдат там? Па може нема доволно български новинари во Македонија да напишат ако не нешто. сметнем, че всички медии в Македонија са български. Пак ќе ве кара премиерот за оваа работа. Не, няма да ми се кара, той знае кога говоря на сега и кога не. Јас работам но в края на крещата те се издават на език, нали? Јас работам во Канал 5 телевизија и тој е македонски медиум, а ние разговараме вие на бугарски, јас на македонски јазик. Меѓутоа бидејќи сум прв новинар. Интересно зашто се разбираме. Да, подобро и со србите разговарам и со нив се разбирам. Со хрватите разговарам на македонски и со нив се разбирам. Бидејќи сум прв новинар кој ви доаѓа во кабинетот тука. Вие им напишавте, носам еден подарок, вие напишавте книгата 10 лажи на македонизма. Кај што негирате македонската нација. Јас вие носам книгата. Кој е одговор на таа ваша книга? Книгата се вика Кој е фалсификувал историјата и е наменета за вас од Ѓорги Радулов Радуле. А кој е тој? Тој е македонец тука од Бугарија, кој се пише македонец. Но не е историк. И ќе ви ја подарам книгата, после ќе можете. Може ке сватите дека сте во заблуда. Виждате ли колку сте зле? Треба един минен инженер, защото тој е минен инженер, да пише книга по историја. Защо не намерите някой историчар? Може и български, може и странски, французин. Сите историчари, вие ги негирате во Македонија. Блаже Ристевски го нарекувате Лаже Ристевски. Ману ја нарекувате Академијата на науките, тука во Софија. Вие Каракачанов. Аз не знам кој ги нарича така. Тој е Каракачанов, Красимир Узунов, Пија. Те също не са историчари. Не, аз говоря за странски историк, примерно французин, германец, да напише такава книга. И имате видено таа книга? Јас со задоволство ви ја подарувам. Не, този гнусен парцал още не го желая. Тъй като не е написан от специалист. Аз мога да чета книги, написани само от специалисти, професионалисти. Уште стоите на тие стојалишта 10 лажи на македонизмот? И како министр во бугарската влада? Естествено, че стоя. И вие сметате дека во Македонија живеат 2 милиони бугари? Не, гледайте сега. Разбирате твърде примитивно това, което съм написал. Аз признавам. В тая книга не знам дали съм го писал, но в други статии и книги съм го писал. И колку пасоши треба да поделите, за да докажете дека живеат бугари во Македонија? Колку пасоши сакате да поделите? Аз не искам да кажа, че в Македония сега живеят 1 милион или 500 хиляди българи.
Зайди, зайди. Добре дошли в Македония. Една от най-младите държави в Европа с проблемно име и проблемна история. Там, където Югославия е романтичен спомен, а България – мръсна приказка. Со ова фотомонтажа, користејќи одредена слика која имам дадено за дневник, односно за интервјуто кој некаде 2005 година го имам дадено за Скопски дневник, бугарската нова телевизија која важи за многу блиска на Бојко Борисов, во текот на август месец ова година ја најавуваше својата емисија за издавање на бугарски пасоши во Република Македонија. Зайди, зайди. Ясно. Добре дошли в Македония. Една от най-младите държави в Европа с проблемно име и проблемна история. Там, където Югославия е романтичен спомен, а България – мръсна приказка.